Место реконструкција на постоечката, општина Дојран ќе гради нова пречистителна станица. Анализите покажале дека изградба на нова станица со поголем капацитет според новите стандарди ќе значи помали трошоци, бидејќи постоечката е веќе дотраена и бара огромни средства за одржување. Првиот човек на Дојран Ангов вели дека средствата одобрени од владата од пред година дена ќе бидат насочени токму кон изградба на нова станица, се со цел заштита на квалитетот на водата во Дојранското езеро. Најпогодно е да се изгради нова прочистителна станица. За сето ова, уште од пред година и пол имаме обезбедена финансиска поддршка и од Владата Република Северна Македонија. Се работи за средствата кои што ги добивме како грант, некаде околу 70 милиони денари, меѓутоа сега зборуваме за една поголема инвестиција каде што ќе ни требаат и дополнителни средства, со кои што не само нова прочистителна станица со поголем капацитет и која што ќе биде енергетски поефикасна, односно ќе направи заштеди во потрошувачката на електрична енергија, туку се планира и целосна реконструкција на колекторскиот систем. На есен се очекува да отпочнат работите за изградба на нова пречистителна станица, при што ќе се санира и колекторскиот систем. Тој заедно со станицата се стари 40-тина години и претставуваат проблем при тековното одржување. Ангов вели дека првата фаза ќе чини 3 милиони евра, а парите се обезбедени од владата, но ќе се бараат средства и од европските фондови. Сега дополнително работиме на обезбедување на финансиски средства и за целосна реконструкција на колекторскиот систем и да направиме еден склоп кој што навистина ќе биде за идните генерации, односно инвестиција која што ќе значи и заштита на езерото и поддржување на овој развој кој што му се случува на Дојран во изминатите години. Општината интензивно работи на изнаоѓање дополнителни извори за водоснабдување. Се очекува да се прават нови бушотини на местноста Топлец, а до година се планира да отпочне и проектот за снабдување со вода од Црничко поле, каде се направени истражувања и било констатирано дека има доволни количини вода.